За време на празници семејниот буџет најмногу се празни. Нова година и Божиќ се едни од омилените семејни празници. Светскиот тренд за подарување подароци на најблиските за Божиќ дојде и кај нас. Граѓаните трошат пари на подароци, пакетчиња, нова облека за дочекот на најлудата ноќ во годината и семејни новогодишно-божиќни фотосесии. Иако Нова година е само еден ден, се купува и се готви многу повеќе отколку што може да се консумира. А пак за новогодишните декорации во домот, струмичани велат дека не трошат како порано. Луѓето постојано се жалат дека немаат пари, но последниве две недели продавниците се полни, а потрошувачката кошничка на граѓаните преполна. Се. Се јадам, најмногу овошје, салати, малку месо. А што мислите, дали цените во продавниците пред Нова година се достапни за сечиј џеб? Па не се скапи сега. Исто како што си беа. Према мене. Нешто може да има покачено, меѓутоа многу ретко е тоа. Многу ретко. Само кошницата да има дип, да не паднат доле. Дали сметате дека цените во продавниците се достапни за сечиј? Е, па за Нова година обавезно се качуваат цените. Таков ни е менталитетот. Продавниците нудат многу новогодишни попусти, но цените на прехрамбените продукти растат околу празниците, па луѓето неретко се жалат дека таков ни е менталитетот и тоа е традиција пред поголемите празници.